ги погледнавме рекламите и тука веќе го започнуваме нашиот последен разговор. Како што веќе најавив, во светот на спортот ќе бидеме во следните минути во рамки на Македонија. Денес остапуваме простор за успесите на нашите карате надежи. Сето она што во изминатиот период успеа секако да го постигнат на меѓународно ниво, но и на домашната сцена. И секако за плановите и сето она што ги очекува во 2018 година. Голем број на предизвици секако стојат пред нив. Сето тоа како мотив напорно да се работи, посветено, дисциплинирано и резултатите да бидат се помногу во поголем број и секако по успешни. Младите надежи кога станува збор за каратето се оние кои што допрва ќе треба со своите резултати да се покажат пред нашата спортска јавност, а секако она што досега го имаат направено говори дека имаат навистина голем капацитет и можности да го оправдаат сето она. Во нашето денешно студио на оваа тема ќе разговараме со дел од Карате Федерацијата и секако оние кои што се заслужни за овие резултати. Зборуваме за јуниорите и кадетите во каратето, а со нас ова овој ден во студиото на Македонија денес е селекторот на репрезентацијата на кадети и јуниори во борби Александар Кузмановски. Добро утро, добар ден за вас. Добро утро и добар ден за телевизијата 24-ка. Благодарам што не поканивте во емисијата Македонија денес. Пред се да ви изразам голема благодарност дека ги следите нашите успеси, убаво и не најавивте и како прилог нели ново најавување, ќе говорам денеска и во името на Карате Федерација на Македонија како актуелен тренер на државна репрезентација, а воедно или и како тренер на Карате клуб Олимпик, затоа и денеска тука со нас ќе биде еден од натпреварачите од Карате клуб Олимпик. И повелете. Да го представиме секако и нашиот Столе Смилковски, каратист, надпреварувач со голем број успеси позади себе, јуниор. Како си, Столе, ова утро, овој ден во Македонија денес за прв пат во нашето студио? Добро ли се чувствуваш? Па добро се чувствувам. Дали е подобро на теренот каде што ги одмируваш силите со твоите противници или тука во ова студио? Каде е полесно? На теренот. Дефинитивно на теренот и секако таму се снаваѓаш најдобро и резултатите се навистина големи кога станува збор за твоето надпреварување, твоето надпреварувачко искуство. Верувам дека и тренерот е задоволен од сето она што Столе како надпреварувач успеа да го покаже на првенствата. Во секој случај ќе разговараме и за тоа и за целокупната работа која што пред се во Карате Федерацијата се случува во последниот период. Она што беше доста значено и како почеток на разговорот би сакала да го поставиме како дискусија е одбележувањето на 50 години на Македонската карате федерација, на висина убав јубилеј, кој што значајно беше одбележен кон крајот на годината. Така, оваа година на крајот од месец декември беше одбележена свечена академија, каде што Македонското карате славеше 50 години од постоењето. Инаку, јас бев дел од таа свечена академија, каде што имав за прилика да го проследам се тоа свечено сообштување на тие носители на сениорски медали во текот на постојањето на Република Македонија до ден денески во бившите југословенски простори. Имаше прекрасна програма на кој што сите тие кои што имаат допринесено во ова 50 годишно постојање на каратето во Македонија добија златна плакета. Тоа беше еден символичен признание за нивната активност, за нивното ангажирање и представување на Република Македонија внатре и надвор, нели, од нејзе во рамките на целиот свет. И сето тоа се заокружи и се потенцираше и се донесе до заклучок да се организира еден турнир трофеј на Македонија, каде што беа поканети земји од Балканот, инаку актуелни носители на европски и светски медали со нивните надпреварувачи да бидат гости на нашиот турнир и тој предпоставам дека ќе биде со години наназад, нели, како традиција организиран секоја година и во чест на, нели, постојање на каратето во Македонија и, нели, во чест на добра соработка на тие балкански, европски и светски федерации со кои што Карате Федерацијата на Македонија негува соработка. Така да ќе кажам од името на Карате Федерација на Македонија дека тоа беше еден големо признание настан, каде што беше поздравено самиот председател на Европската и на Светската Федерација. Тука беа представници од Балканската, председателот од Балканската Федерација и секретарот од Европската Федерација. Исто така кажа неколку пофолни зборови каде што
го овековечи ова 50 годишно постоење на македонското карате како една од движечка сила во европското и во светското карате, со тоа што на за тие 18 европски сениорски медали и од 2006 година навака заедно со нели начело со председателот Драган Стојановски на Карате Федерација Македонија и извршниот комитет, сите оние тела, значи на надпреручки, судиски комисии, тренерски комисии и така натаму, имаат заедничка заслуга на сето она што се случува или она што е каратето, она што е Македонија денес во светското карате. Така да после тоа од 50 години постоење, нели рефлектираше и она што е еден од подобрите настани, а тоа е подпишување на стипендистите на Република Македонија кои што ќе бидат сите овие фактички 3 години, односно 2 години носители на тие стипендии за подобро подготвување и обезбедување норма која што морам да кажам од мое име лично дека е многу захтевно и многу бара вложување во тој дел. 2020-та, значи, Токио... 4 стипендии се добија од Олимпискиот комитет. Да, 4 стипендии добија карате спортот од Олимпискиот комитет. Од вкупно 12 кои што се доделува. 12 кои што доделува. Тоа е некој убав процент кој што на нас пред се како Карате Федерација не е гордост. И ќе ги кажаме нивните имења, бидејќи искрено јас лично и секој кој што е во карате дело се горде со тоа. Тоа се Емил Павлов, Берат Јакупи, Поликсенија Јовановска и Наташа Стефановска. Тие, значи, четворица подпишаат стипендии кои што ќе ги користат за нивно подобро подготвување и представување на Македонија на сите оние премиер лиги, на сите европски светски првенства што се до 2020 година, каде што ќе собираат бодови по таа ВКФ ранкинг листа и нормално со нивни подобар пласан и освојување на тие медали, на тие првенства, ќе допринесат да освојат норма која што ќе им биде во првите 8 надпреварувачи во светот и ќе не представуваат како Македонија нели на таа Олимпијада 2020 во Токио, Јапан. Каде што мислам дека и целата спортска јавност, еве, наназад сега ќе кажам и од доделување на Златниот Оскар, е поддржник и на Карате Федерација на Македонија и на нашите резултати. Да изразам и голема благодарност до љубителите на белите кимона. Ние се трудиме што е можно подобро да го обелиме лицето, образно што се вика и на Карате Федерацијата и на ова македонска нација. Заедно сме тука со како федерација, со ракометната федерација, да. Морам да кажам, имаат и тие многу големи успеси, така беше и на последниот Оскар. Тие добија за најдобар машки надпреварувач или најдобар спортист на 2018 година во Република Македонија, Стојан Часилов. Ние добивме во делот на најдобар женски надпреварувач, односно спортист за Република Македонија 2018, Јована Ѓорѓиева, која што ете, исто е член на нашиот клуб, Карате клуб Олимпик. И воедно, исто така, по младите категории, Петар Заборски, Симона Симоска, универзитетскиот тим во борби, исто добија Оскар, така да тоа е признание дека работиме, успешно се носиме и мислам дека во тој елан и во тој дух ќе продолжиме понатаму, се со цел нели да ја представи Македонија во најдобро светло, а како да се представи ако не преку спортот. Мислам дека таа најдобри реклама амбасадори е најдобра. Се секогаш амбасад, спортистите да. И верувам дека е особено чест и гордост кога ќе ги добиете тие признанија од Светската карате федерација, од сите оние значени имиња во светот на каратето за она што го работите. И ете ваши почесни гости на Свечената академија по повод 50 години. Верувам дека тоа дополнително значи за сето она што понатаму како карате федерација ќе го правите. Столе, како се чувствуваш ти кога си дел од спортот кој што можеби еден од најнаградуваните и најтрофените во Македонија? Дали токму поради тоа го одбра каратето или ете, која беше твојата причина зошто почна да тренираш карате? Па, мојата причина беше како мал бев многу темпераментен и со помош на моите родители го избрав каратето. Успели тоа малку да те смири и твојот темперамент да го спушти, па кога ќе бидеш дома да бидеш малку помирен? Беа задоволни родителите? Да, со тегот на годините како тренирав, така и
бев поменен. Да, дефинитивно дека каратето е еден од спортовите кои што се препорачува за овие хиперактивни деца кои што својот темперамент секако не може да го смира со сите активности кои што родителите ќе им го дадат, па како вие се справувате со нив? Па видете, јас сум воедно и тренер во карате клубот Олимпик, како тренер на државна репрезентација и дипломиран професор. Значи не можеш да бидеш во оние критериуми кај што се кажува, значи кој може да води национална селекција така натаму, не може да биде некој кој што не е дипломиран професор по физичко здравствено образование. Во тој дел, значи ќе кажам дека каратето како спорт, како вештина пред се, значи допринесува сите оние дечиња кои што им е потребна пред се од медитација, концентрација, дали имаат потреби во делот на правилен психофизички раст и развој и така натаму, значи помага за да се отклонат тие аномалии, а да се дојде до една карактерна личност која што утре во животот и во општеството ќе значи нешто. Така да го извојуваме пред се, не дека е наша врлина тука или го преферираме и го вежваме тој спорт, но пред се и лично како индивидуа на мене ми помогнал се еве и на Столе, на многу други каратисти, ако вака прошеташ и ако прашаш у друштвото кај што нели се движиш и така натаму во општеството, нема човек кој што некогаш во животот барем малку не се бавал со карате. Дали било тоа? Јас се бавев неколку месеци. Претпоставувам дека и во судија да. Сите сакаа да бидат дел од каратето, но ете, така може би случајно некои деца ќе замина да го смират својот темперамент, но ќе се видат нивните успеси, нивниот талент и секако посветеноста. Столе, од сосема случајно за да го смалиш твојот темперамент и да те смират твоите родители, успеваш да стигнеш до балкански првенства, европски, каде што ги освојуваш наградите и векува да стане можеби твоја професионална определба. Кој беше твојот прв надпревар и еве, дали можеш сега накратко да ни кажеш кои се твоите најзначајни успеси досега? Па најзначајни успеси ми се европското првенство кој се закитив со бронзен медал во 2016 година во кој се одржи во Кипар, во Лимасо. Сега пред 2 месеци имавме пресудно балканско првенство во Црна Гора, каде што се закитив исто така со златен медал. Извоив 5 победи без да изгубам ниту еден поен. И сега овој викенд гостувавме на натпревар во Хрватска, Гранд При, каде што имаше доста силна конкуренција, можам да наречам едно мини европско првенство, тест за да видиме докаде ни е формата за европското првенство, кој ќе се одржи во Сочи во Русија. И таму се закитив со бронзен медал, извоив 4 победи, каде што го и победи фактуелниот светски првак во финалот. Честитки за оваа борба и за извојуваната победа. Верувам дека тоа е дополнителен мотив за европското првенство кое што следува во Сочи. Убави резултати постигнати на балканското првенство, што значи дека надежта е голема за европското првенство во Сочи. Како сега се подготвувате и еве, може ли вие како селектор да ни кажете нешто повеќе за изминатото балканско првенство кое што значеше многу за македонското карате, голем так. Број на награди донесавте оттам? Можам да изразам голема задоволство, голема задоволство од мое име како селектор. Исто така, значи во кадетска категорија јуниорска и во U21, значи тоа се постари јуниори кои што се од 18 до 21 година, вкупно 28 медали кои што 9 беа златни, од кои што еве да речам, значи индивидуално карате клуб после столетје ги потенцира Олимпик, 4 златни медали, една бронзена, трето Марија Милева. Во тој дел, значи, можам да кажам дека предстоеше една цела успешна година, каде што ние од учество на светско првенство во Тенерифе во Шпанија, па потоа преку домашното првенство, каде што е еден изборен турнир, кој што одлучува кој ќе биде представник на карате репрезентација на Македонија надвор во Европа, нели во свет. Карате Федерација на Македонија има правилник. И просто мене како селектор ми е многу лесно како тренер на државна репрезентација, бидејќи они сами преку борби и преку бодови си го обезбедуваат местото во репрезентацијата. Не одлучува ниту тренер, ниту селектор, ниту член некој било од која комисија така натаму, не они сами се научени први на правилни вредности и критериуми кои што мора да ги здобијат за да влезат и да си го обезбедат местото во таа репрезентација. И кога останува збор за тоа,
тука нема никаков збор. Јас сум презадоволен, само можам да кажам дека и од Карате Федерација Македонија, и од Агенција Млади спорт, и од Олимписки комитет, каде што во секој дел, значи зависно од тоа дали ќе биде домашно со Европско првенство, дали ќе биде Светско првенство или Олимпијада, секој од нив има соодветен дел и на помош во делот на финансирање. Значи овие спортисти, кои зборам за минатото, секогаш било проблем финансирањето, спонзорство и така натаму. Сега, значи тој проблем го немаме. Карате Федерација на Македонија, значи помогна во делот на Балканското првенство, значи со процент на учество. Агенција Млади спорт помогна во делот на Светското првенство, каде што исто заедно со Карате Федерација ми беше надминато тоа и платено. Значи овие деца и нивни родители немаат никаков проблем за нивното учество. Значи едноставно што им е друго преостанува, значи им преостанува само да се сконцентрираат максимално добро и да го даат својот максимум и да представат Македонија во најдобро светло. Така ќе биде и во делот на исто на ова европско првенство, така ќе биде и во делот на сите останати првенства, затоа и од мое име и од името пред се јас сум и тренер на државна репрезентација во делот на младинска олимпијада, каде што сите овие, значи, фактори што ја кажав, Карате Федерација Македонија, Агенција Млади спорт и Олимписки комитет, ќе помогнат да овие 3 до 5 спортисти кои што ги имаме како младинска олимпијада, како што е за сениорите, сега што подпишаат стипендија, така и младинците ќе добијат шанса и ќе подпишаат стипендија, каде што ќе им се трасира нивниот пат до олимпијадата во 2018 година во Буенос Айрес, Аргентина. Тоа е пред се голем дострел и за самиот спортист, за самиот тренер, јас, значи, лично кој државна презенција, и за самата република, односно држава Македонија, каде што ќе земе учество на таа младинска олимпијада. Тука мислам дека малце и ни се по добри шанси да обезбедиме норма, заради тоа што ќе кажам веднаш дека ни престои Сочи, сега што е во февруар, од 1 до 8 февруари, Европското првенство, ни престои критериумски надпревар или премиер лига за младинци во Софија, Бугарија, каде што е нашиот сосед тука близко, секој ќе може да си го дозволи тоа, ќе ни престои надпревар критериумски во Умаг, тоа е Хрватска, каде што ќе биде еден од главните надпревари и обезбедување на место од 1 до 8 позиција. И со тоа самото ние веќе ќе го знаеме кандидатот на кој што ќе се сконцентрираме 100%, за да тој го спремиме најдобро што може да не представува на таа младинска олимпијада. Тоа е мојата главна цел, оваа текот на година ја маркирам како главна цел, нели, во нашето движење. И мислам дека ако ни се случи таква норма и резултат, тоа е една голем успех пред се на Македонија, на Карате Федерација Македонија. Така да ќе кажам, има шанса. Можам да им кажам да продолжат да вежбаат со тоа темпо. Тоа што го работат е препознатливо, поминува на балканско, поминува на европско, поминува на светско, значи имаме резултати и балкански, европски и светски медали, така да само треба да се продолжи во тој континуитет и резултатот ќе си дојде. Тука се, значи, Столец Милковски ќе ги извам, тука се Фаик Весели, кој што в Умак беше прв на тој критериумски надпревар 2018 година, како што ќе биде сега 2018, така да тој е на некоја 5-16 позиција, 15 место во ВКФ ранкинг листата. Так. Значи, тоа го има направено ВКФ како ранкинг листа, да се знаат сите они напредувачи на која позиција се во моментот. Секој нивни резултат, да речеме, европски, светски, премиер лига, куп, светски и така натаму, се бодира со одреден коефициент и со бодови. Моментално, најдобро пласиран кај нас во Македонија е Марио Свинарски. Тој е во кадети минус 57 категорија на втората позиција. Тој беше пети на Умаг светскиот куп, беше пети на Европско првенство, беше пети на светско сега во Тенерифе. Голема неправда и штета што се случи се до тоа. Македонија надпреруваше со Иран за третото место. Предходно изгуби, значи, во борбата за во полуфинале да влезе, и потоа во репасажната борба со Америка, со, значи, едни веле сили, кај што ги победи, влезе за борба за третото место. Таму беше Иран. Да речам дека една паралела сега да направиме. Кај нас, значи, ако вежбаат 3 до 4 000 каратисти, во Иран вежбаат 2 милиона.
Значи, буквално, значи, цела Македонија нозе и така да, да една паралела каде што рамноправната борба и беше нерешено во регуларниот дел и на гласање судиско 3-2 изгубивме и затоа не освоивме трето место, односно Марио Свенски остана на петата позиција и тој некој негов континуитет и резултат допринесува да биде ете на втор на таа веќе ранкинг листата. Така да сите тие тројца имаат големи шанси да направат норма. Да. Пред вас секако стојат напорни подготовки околу Европското првенство во Сочи, каде што ќе се соочите со сите овие надпреварувачи кои што треба да ги победите за што поголем број на поени да се собера да можеме и ние секако наши представници да имаме на младинската олимпијада и се надевам дека ќе имате многу успеси. Кои се очекувањата, Столе, колку сега ти напорно тренираш и се подготуваш, како си ти мотивиран за ова Европско првенство? Па ово европско првенство ми е многу битно за да го подобрам резултатот од 2016 година и да се издигнам нагоре на ВКФ ранглистата. Напорно се подготуваме, не можам да ветам ништо пред европското, но можам да кажам дека ќе дадам се од себе и ќе се појавам во најдобро светло. Ние ќе ти посакаме секако успех на првенството, пред се секако здравето да те служи. За тебе слушнавме дека си и доста дисциплиниран и посветен и се надеваме дека така ќе останеш и понатаму. Во разговорот пред емисијата, тука негде сме кон самиот крај, сакам да напоменам за пријателството и блискоста која што вие ја имате во вашиот клуб, затоа што поминувате на вистина многу време заедно. Тоа дополнително значи секако да децата што повеќе и повеќе сакаат да бидат дел од овој спорт и да се надпреваруваат и да покажуваат резултати. Колку вие сте, Александр, задоволен од сето тоа како функционира? Па функционираме да кажам ево карате клуб Олимпик 2007, така и нели се викаме. 2007 беше нашите почетоци, значи на карате клубот Олимпик, иначе претходно работеме како секција на Вардар. Со мене работат заедно 4 тренери, значи јас Александар Кузмановски, тука е со мене Кристијан Младеновски, тука е со мене Стефан Ефремов и Борче Трајковски. Клубот број нека отприлика 100 членови, инаку во надпреварувачката група, тоа се отприлика нека 30 надпреварувачи, и другите се 70 значи, членови кои што вежбаат по не почетни појаси, да, од бел до црн појаси, така натаму. Ќе кажам дека функционираме како семејство. Значи, прво, знаеме се дружиме, знаеме да направиме заеднички средби со родителите, со дечињата, со овие надпреварувачи кои што се малце, па им се и доли на овие што доаѓаат сега, со моите тренери, со така, значи, во клубот, знаеме да отидеме да се качуваме на водно, да возиме велосипед, да трчаме покрај кејот на реката Варда тука, исто така се среќаваме со многу доста жители на општина Аеродром. Потоа, значи, знаеме да отидеме во летна школа, зимска школа, на тие припреми што ги правиме, например, сега ова лето бевме во Дојран, во хотел Истатов, таму ги правиме припремите за светското првенство. Сега, значи, ни престојат во матичниот клуб физички припреми за престојно во европско првенство, каде што мислам дека се спремни и веќе при завршување нели на ова тековна година или подготовка за европското првенство ќе престојат уште 2-3 тренинга заеднички завршни припреми со репрезентацијата и од тука нели заедно отпатуваме сите нели до Сочи, до Русија, европското првенство, каде што еве лично за мене како тренер на државна презентација ми е голем предизвик и мислам дека ќе ја дадам и мојата поддршка на овие надпреварувачи и се што е можно подобро и физички и психички да ги подготвам за да направиме резултат кој што ќе биде нели со болдирани букви подвечен во историјата на македонското карате, а пред се и на спортот во Македонија. Така да уште еднаш ќе кажам нека ни е со лесно, со среќа. Благодарам на поканата, па и исто така и пред се после завршување на Европското, зашто и да не се гледаме тука се видиме со резултатите, да, со медалите и така натаму. Јас ќе ви се заблагодарам и ќе ви посакам многу успех. Ве очекувам после Сочи секако со сите овие исполнети желби и очекувања од Европското првенство, многу успех за целата репрезентација и за сите поединечно, секако пред се многу здравје и да бидете во најдобра форма кога ќе се појавите таму. Ви благодарам за ова учество. Благодарам на поканата. Убав ден. Драги гледачи, тоа беше последната содржина во рамки на денешното издание на Македонија денес, но знаете дека секогаш кон крајот на емисијата ги погледнуваме и спортските вести. Имаме навистина значени спортски резултати со кои што сакаме да се пофалиме. Ракометарите се тие кои што секако повторно ја задржаа на смевката Кајнас по вчерашниот надпревар со Германија и извојувањето нерешен резултат, но како и да е, спортската редакција се тука кој што го подготвија овој дел од емисијата блокот спортски вести, па да ги погледнеме.
Ракомет...